Започна изборниот ден и во Тетовскиот регион. Граѓаните уште од утрото тргнаа да го искористат своето гласачко право. Еве што очекуваат по изборите оние со кои поразговаравме. Подобар стандард на самите луѓе, побезбедни, со страв да живеат, да не живеат и се што е добро да дојде на подобро. Па не знам, ќе видиме. Ја, очекувањето е после изборите е работата која што ќе покаже после тоа. Значи, од самата работа на избраникот кој што ќе биде, ќе бидат и нашите очекувања. Посетивме едно од избирачките места сместени во зградата на општина Тетово. Претседателот не информираше дека со работа започнале на време и дека немаат никакви проблеми. Ова е гласачко место 1986, почна на време, точно во 7 часот. До сега гласале едно 12 кандидати, уствари и гласачи. Проблеми нема, комисијата е комплет тука. Дали очекувате да биде добро гласање, да има одзив? Овде и чекаме и одзив и проблеми никогаш нема и веројатно и сега нема да има. Според претседателот на Општинската изборна комисија Бајрам Руфати, во сите избирачки места во општина Тетово гласањето започнало точно во 7 часот без проблеми. Утро, значи, во сите 117 избирачки одбори, избирачки места се отворени на време и според информациите кои ги имаме од избирачките одбори, све е во ред и без никаков проблем. Бидејќи вчера беше распределен целиот, значи, гласачки материјал по истите. Мислам, овие не се први избори во Македонија што се случуваат и граѓаните од Тетово, значи, имале тоа прилика да го докажат и претходните избори и докажале дека знаат да гласаат и на најфер и најдемократски начин. Во шесте општини од Тетовскиот регион има вкупно 170.485 гласачи, кои своето избирачко право можат да го остварат на вкупно 265 избирачки места.